Добро вечер, драги мои, добро вечер до сите вас кои во овој момент сте со нас на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Започнува уште едно лото дружење, а со тоа и нови среќни минути кои што носат нови можности за добивки. Седумка вредна 10 милиони денари, Џокер премија во износ од 1 милион денари и двете суми се гарантирани од Државна лотарија. Па ви посакувам среќа уште на самиот почеток, а покрај мене среќа ќе ви посака и вечерашниот претседател на нашата комисија, тоа е госпоѓа Катерина Арсовска. Добро вечер, дами. Добро вечер до тебе, Катерина. Добро вечер, се разбира, до останатите членови. Расположени, подготвени за ова вечерашно коло? Така, добро вечер, Маријана. Да, расположени, подготвени, направени се сите потребни проверки, извлекувањето може да започне, им посакуваме среќа на сите. Така, им посакуваме среќа од нашето среќно Лото студио. Одиме со краток џингл, останете со нас. Започнува најновото издание на Лото 7. Но пред да ги извлечеме броевите, да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за ова вечерашно лото издание е 2.976.810 денари. Има одиграно 99.227 лото комбинации. Фондот на добивки е 1.488.405 денари и 10 милиони денари изнесува нашата седумка. Можеме да започнеме со извлекувањето. Топчињата нека паднат токму сега. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Да видиме кои ќе бидат вечерашните среќни лото броеви. Како ќе го стартуваме ова 10-то коло по ред? За почеток, запишете го бројот 23. Првиот лото број е бројот 23. Одиме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 16. Го извлековме бројот 16. 23 па 16. Ова се досегашните извлечени лото броеви. На ред е третиот број. Го извлековме бројот 15. Заокружете го бројот 15 доколку го имате на вашето лото ливче. На ред е четвртиот број. Го извлековме бројот 21. Запишете го бројот 21. Веќе имаме добивки со четири погодоци. 42 четворки. 300 денари изнесува добивката со четири погодоци. Го извлековме и следниот број, тоа е бројот 31. Заокружете го бројот 31. Веќе имаме две петки, многу добивки со четири погодоци. На ред е шестиот број и да видиме што ќе ни донесе овој извлечен број. Заокружете го бројот 28. Го извлековме бројот 28. Една шестка, многу добивки со четири, со пет погодоци, 13 петки. Уште само еден број до крајот. Ова е седмиот број, последен број за вечерва. Запишете го, бројот 1. Се зголемија добивките со шест погодоци, три шестки, многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 23, 16, 15, 21, 31, 28 и бројот 1. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 1, 15, 16, 21, 23, 28 и бројот 31. Ајде да го погледнеме неофицијалниот извештај. Вечерва, три шестки со вредност од 109.841 денар. Со пет погодоци имаме 84 добивки со вредност од 2615 денари и со четири погодоци имаме 1300 добивки со вредност од 300 денари. Во следното коло, нашата премија ќе изнесува повторно 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва од играта Лото 7. Три шестки, добри шестки, многу добивки со пет и со четири погодоци. Оние кои што немаа многу среќа, нека бидат постојано во игра, затоа што не се знае кога ќе биде вашиот среќен ден. Пред да продолжиме со играта Џокер, ќе ве потсетиме малку на Инстант Лозот Бинго. Семејната игра Бинго од сега ја имате на Инстант Лоз. Ова е лоз кој што ви овозможува долготрајна забава и притоа шанса да станете добитник на 600.000 денари. Ајде да го погледнеме прилогот кој што е поврзан со Инстант Лозот Бинго. За сите љубители на играта на среќа Бинго, Државна лотарија подготви Инстант Лоз со име Бинго. Со Државна лотарија, оваа забавна игра на среќа за прв пат се најде на Инстант Лоз. Сега може буквално да се изгребе бинго. На лозот има два посебни дела за гребење. Поле со бинго броеви по левата страна, кое што содржи 24 броја, од 1 до 90, а по десната страна на лозот се четири бинго комбинации со по три линии. Поклопувањето на 15 од изгребаните бинго броеви со сите броеви во една од комбинациите од по три линии значи бинго добивка, а сумата на бинго добивката е испишана над секоја од четирите комбинации. Покрај премиите на поединечните бинго комбинации во вредност од шест добивки по 600.000 денари, 10 добивки по 120.000 денари, 20 добивки по 60.000 денари и 50 добивки по 30.000 денари, може да бидат освоени уште две категории добивки, две линии и линија, како и кај редовната бинго игра. Љубителите на играта бинго брзо го прифатија овој Инстант Лоз, бидејќи начинот на игра е добро познат и многу забавен. Со овој мошне интересен лоз, Државна лотарија ја збогати можноста за добивки, а за љубителите на Инстант лотаријата нуди подолготрајна забава. Така е. Ова се лозовите, бинго, побарајте ги во сите продажни места на Државна лотарија. Како што видовте во прилогот и како што ви кажав пред малку, значи имате можност да освоите 600.000 денари. Забавувајте се со најзабавната семејна игра Бинго токму на Инстант Лоз. Ајде да продолжиме со втората игра Џокер. Не чека уште едно извлекување, тоа добро го знаете. Џокерот ви носи можност да освоите 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија, и можеме да го погледнеме краткиот џингл и да почнеме со Џокер извлекувањето. Но најпрво да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата, кога е во прашање Џокерот, за ова вечерашно 10-то коло по ред е 440.100 денари. Фондот на добивки е 220.050 денари и 1 милион денари изнесува премијата на Џокерот. Сѐ е подготвено. Топчињата може да паднат токму сега. Еве го знакот. Нека паднат топчињата во овој миг. Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа да го започнеме ова вечерашно Џокер извлекување и да се радуваме на 1 милион денари. Ајде. За почеток запишете го бројот 3. Така е, првиот број на Џокерот е бројот 3. Вториот број на Џокерот е бројот 9. Третиот број е бројот 3. Четвртиот Џокер број е бројот 3. Претпоследниот Џокер број е бројот 4. И последниот број е бројот 1. 393341. 393341. За кратко ќе го имаме неофицијалниот извештај и да видиме што имаме вечерва во однос на добивките од нашата втора игра Џокер. Како што можете да видите, со четири погодоци имаме две добивки со вредност од 14.580 денари. Со три погодоци имаме 28 добивки со вредност од 1041 денар. Со два погодока имаме 232 добивки со вредност од 126 денари и со еден погодок имаме 2475 добивки со вредност од 30 денари. И во следното коло, 1 милион денари може да станат ваши доколку се вклучите во играта Џокер. Уште еднаш, честитки до сите оние кои што се освоија добивка вечерва од играта Лото 7, но и од играта Џокер, се разбира, а на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Среда и сабота сме со вас во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Не заборавајте дека потребно е да бидете во игра, затоа што само оној кој игра, тој и добива. Се гледаме идниот пат. Довидување.